Пролетното фудбалски возбудување започна со победа за третолигашите од групата Исток, кои го сочинуваат самиот врв на табелата. Екипата на Китко Пехчево на гостувањето во Виница забележа минимална, но сосема заслужена победа против одличниот млад тим на Слог 1934, изразена со резултат 0:1. И двете екипи прикажаа добра игра, со што ги задоволија вкусовите на гледачите кои во голем број дојдоа да го следат овој натпревар. Стрелец на единствениот гол на натпреварот беше Мартин Димовски во 30-тата минута. Еве ги комплетните резултати од ова 16-то коло. Овче Поле Тиверија 2:0. Работник Џумалија Осогово 0:1. Беласица Брегалница Голак 9:0. Рудар 1947 Плачковица 1:7. Каменица САСА Василево 3:0. И Слог 1934 Китко Пехчево 0:1. Слободни беа екипите на Малеш и на Напредок Здравје Радово. Табела: Беласица е прва со 42 бода. Второ место Плачковица 36, трето Каменица САСА 34, четврто место Овче Поле 31, петто место Осогово 30, шесто место Китко Пехчево 25, на седмото место Напредок Здравје Радово има 21, осмо место Брегалница Голок 18, деветото и 10-тото место го делат Работник Џумалија и Тиверија со по 17 бода. 11-тото и 12-тото место го делат Малеш и Василево со по 15 бодови, а на последните две места, 13-то и 14-то, Слог 1934 и Рудар 1947 со по само 10 освоени бодови.